Во февруари ќе почне да функционира првата детска градинка во општина Конче, за што деновиве ќе биде распишан повик за запишување на деца од предучилишна возраст. Во Конче последниве години сѐ погласни беа барањата до општинските власти за отварање на детска градинка, каде родителите ќе може да ги згрижуваат децата до 6 години. Ќе биде од голема функција на родителите, бидејќи во овој крај немаше досега отворено таква установа. Сите што имаа потреба од тоа ги носеа децата во општина Радовиш. Претставуваше проблем за родителите. Дечињата се носеа обично кај баба и дедо и оти овој, нашиот крај е земјоделски крај. За изградба на градинката во Конче потрошени се околу 80.000 евра, своја донација имаше и Бучим. Ќе бидат сместени околу педесетина деца од предучилишна возраст. Градоначалникот Благој Илиев најави отварање на центри за ран детски развој во повеќе населени места во оваа општина. Од следната недела почнуваат со уписот на деца. Има капацитет негде за околу 50 деца од 1 година до 6 години. И само да порачам дека веќе родителите и децата од општина Конче слободно можат да доаѓаат да видат условите на градинката, да се запознаат со идните планови за работа. Во наредниот период планираме отварање на центри за ран детски развој во село Дедино, Ракитеци, Долни и Липовиќ. Државата континуирано води грижа за детската заштита, истакна заменик министерката за труд и социјална политика Санела Шкриеј, која истакна дека и годинава ќе се градат градинки во руралните општини во државата. Моментално инвестираме во 43 објекти за детска заштита. За оваа година обезбеден буџет од 105 милиони денари, а дополнително обезбедивме и 15 милиони евра од Светска банка за изградба на објекти за предучилишно образование и згрижување на деца. Така да, навистина, ќе продолжиме понатаму и нема да застанеме сѐ додека во секоја општина не обезбедиме услови за еднаков развој и старт на животот на секое дете. Во Конче почна да функционира и дисперзирана канцеларија на Центарот за социјални услуги, каде што граѓаните место во Радовиш услугите ќе ги добиваат во матичната општина.